Она што не беше направено во последните 50 години, штипски ИСАР го направи за две. Со реконструкција на тушевите, комплетно е реновирана целата бања Кежовица. Ги изреновиравме сите туш кабини овде, претходно изреновиравме машката бања, ги изреновиравме собите за престој, а во скоро време ќе имаме и модерен спрат на собите за престој. Овде ние ќе ја преадаптираме една просторија и ќе имаме и физикална терапија. Ќе даваме физикални услуги, како што се масажа со машини, кинезотерапија и слично, слично како што имате и во сите модерни бањи. Разликата од пред три години и сега најдобро ја чувствуваат посетителите. Се е многу добро, многу убаво се. Што е убаво? Тамо тушовите, многу убаво. Се е ново тука, се добро многу. Три години доаѓаме стално, редовно. Убаво, од 20 дена седиме. Вкупно во последниот дел од бањата се сменети 20 тушеви, поставени се нови плочки, инвентар, прозорци, покривна конструкција и електрика. Инвестицијата е вредна 30.000 франци, од кои 20.000 се донација од Швајцарската агенција за обнова и развој, обезбедени преку Центарот за развој на ИПР, а остатокот го покрија ИСАР и општината. Наша цел е во делот на бањата Кежовица, двата продадени хотели за спа центри наскоро да почнат да се градат и мислам дека овој дел од градот ќе претрпи големи промени, бидејќи се планира обиколница околу Штип да заврши токму овде, така да граѓаните ќе доаѓаат и побезбедно и побрзо, а не само граѓаните на Штип, туку и граѓаните на целата држава, а ако направиме добри спа центри, би станале како некои од бугарските врвни спа центри, каде ќе доаѓаат граѓани од другите држави на Балканот. Во наредниот период, Швајцарската агенција нуди уште 3,5 милиони франци, што остава простор за идни инвестиции во бањата. Очекувам дека во наредната година ќе добиеме одреден предлог проект од страна на Општина Штип и јавното претпријатие ИСАР за доградба и адаптација на постојниот простор со легла, овде што го имаме, да се догради, да се зголеми бројот на леглата, бидејќи на вистина не треба овој природен потенцијал да остане неискористен. Кежовица располага со скромен капацитет од 40 легла, а годишно овде се регистрираат околу 2,5 до 3.000 ноќевања. Водата е со температура од 62 степени на изворот, исклучително поволна за лекување на косто-зглобни проблеми.